За најсилната коалиција, добро вечер македонци, албанци, турци, роми, срби, бошњаци, власи и сите останати граѓани од различните етнички заедници во Македонија, христијани, муслимани, атеисти, добро вечер за оние граѓани кои не припаѓаат на ниту една политичка партија, но дојдоа вечер да ни дадат поддршка. Објавија дека за 30 до 40 дена ќе ја завршиле целата работа. Еве на денес 3,5 месеци подоцна. Тројно или четири пати побројни од Кубутије вчера. Спотени како никогаш до сега. Цврсти како чели. Обучни и решителни. Решителни до бескрај. Им порашуваме. Нема повлекување. Нема потекување. Нема предавање. Македонија е силна. Македонија е обучна. Македонија па победува. Ние победуваме.